Делегирани судиите за утрешното последно 33-то коло од првата македонска фудбалска лига. Стојан Четрпчевски од Кавадарци ќе биде главен на мечот меѓу Брејара Струмица и Македонија Ѓорче Петров кој веќе отпадна во втората лига. Фуркан Едризе ќе суди во Штипката на градскиот стадион ќе играат Брегалница, кој исто така веќе отпадна во втората лига и Силекс од Кратово. Сашко Ристов ќе суди на Вардар и Тиквеш, Штипјанец од Крумислав Ѓоргиев ќе им суди на Волска Спорт и Гостивар во Охрид на Белени извори. Јован Качевски ќе биде главен на мечот меѓу Работнички Шкендија, а пак Александар Грујски ќе им суди на Струга, кој е веќе старонов шампион и Шкупи. Сите надпреварот последното 33-то коло од првата македонска фудбалска лига ќе започнат во 17 часот.